Денеска започнуваме една голема акција за собирање на електричен и електронски отпад заедно со Друштвото за постапување со отпад Нула отпад. Всушност ќе биде отворена повторно и телефонската линија 070 236 000, на која граѓаните на општина Карпош ќе може да пријавуваат електричен и електронски отпад и при тоа да биде земен од нивните домови бесплатно. Оваа акција има за цел, нормално, нели, да ја заштити животната средина и да избегнеме онаа грда слика против која што сите се бориме, а тоа е сликата на контејнери околу кои има огромни количини на електричен и електронски отпад, кој потоа, за жал, несовесни граѓани го злоупотребуваат или го горат и со тоа загадуваат на отворено. Апелирам сите граѓани на општина Карпош кои што имаат вишок на електричен и електронски отпад, односно стари куќни апарати за домаќинство во нивните домови, да пријават на бројот 070 236 000 за бесплатно да биде подигнат од нивните домови и заеднички сите да придонесеме кон заштита на животната средина и обезбедување на здрава животна средина и чист воздух за дишење за сите.